Подгответе се за учење и забава. Јас сум Рики. Добре дојдовте во нашата весела училница. А јас сум Кики, училницата на Рики и Кики. Здраво, дечиња. Јас сум вашиот другар Рики. Многу сум среќен што сме повторно заедно на нашиот шарен час. Денес ќе учиме за една многу светла, весела и блескава боја. Знаете ли која е таа боја? Жолтата боја е боја на сонцето, боја на радоста и на насмевките. Кога ќе ја видиме жолтата боја, веднаш ни станува топло околу срцето. Денес ќе откриеме што сѐ може да биде жолто околу нас. Кики ќе ни објасни за ананас, семафор, пчела, лимон, сонце, круша, кашкавал, јајце, банана, пиле и диња. Здраво, наши другарчиња, еве ме и мене. А сега подетално ќе ви објаснам за сите работи што ви ги наброја Рики. А сега се гледаме на таблата, а вие слушајте ме внимателно. Училницата на Рики и Кики. Кашкавал. Кашкавалот е млечен производ направен од млеко. Тој е жолт, мек и вкусен и често го јадеме во сендвичи или со леб. Училницата на Рики и Кики. Банана. Бананата е долго жолто овошје кое е меко и многу слатко. Лесно се лупи и е омилена кај децата. Училницата на Рики и Кики. Сонце. Сонцето е голема светла ѕвезда на небото што ни дава светлина и топлина. Благодарение на сонцето растат растенијата и имаме ден. Училницата на Рики и Кики. Пченката е растение што расте на нива и има долги зелени листови. На неа растат жолти зрна наредени во редови. Пченката е многу вкусна, може да се вари, пече или да се прават пуканки од неа. Ја сакаат и луѓето и животните. Училницата на Рики и Кики. Пиленце. Пиленцето е мало жолто бебе од кокошка. Тоа е меко, слатко и постојано прави звук пи-пи-пи-пи. Училницата на Рики и Кики. Ананас. Ананасот е тропско овошје кое има бодликава кора од надвор, а внатре е жолт, сочен и многу сладок. Расте во топли земји и е многу вкусен за јадење или за правење сок. Училницата на Рики и Кики. Круша. Крушата е слатко и сочно овошје кое може да биде зелено или жолто. Таа е мека и многу вкусна за јадење. Училницата на Рики и Кики. Семафор. Семафорот е уред што ни помага да се движиме безбедно на улица. Тој има три бои: црвена, стои, жолта, подготви се и зелена, оди. Училницата на Рики и Кики. Јајце. Јајцето доаѓа од кокошка и е многу хранливо. Може да се вари, пржи или да се користи во разни јадења и колачи. Училницата на Рики и Кики. Лимон. Лимонот е жолто овошје со кисел вкус. Се користи за сок, чај и во многу јадења. Иако е кисел, е многу здрав. Училницата на Рики и Кики. Пчела. Пчелата е мало инсектче што лета од цвет на цвет и собира нектар. Таа прави вкусен мед и е многу важна за природата. Училницата на Рики и Кики. Диња. Дињата е големо и сочно овошје со сладок вкус. Внатре е жолта или портокалова и е многу освежителна, особено во лето. Училницата на Рики и Кики.